По 7 години на функцијата гувернер на НБРМ Димитар Богов ја предаде функцијата на неговата досегашна заменичка, сега новата гувернерка Анита Ангеловска-Бежовска. Пред заминување тој го даде извештајот за неговите постигнувања на чело на НБРМ, истакнувајќи дека во периодот од 2011 до 2017 година просечната стапка на инфлација во Македонија изнесувала 1,5%, а во еврозоната 1,2%. Според Богов, во неговиот мандат курсот на денарот бил стабилен, а банкарскиот систем имал постојан раст. Најлошиот момент веројатно кулминацијата на политичката криза во 2016 година и оно јас би го нарекол спекулативен напад врз домашната валута и банкарскиот сектор. Но тоа беше и голем предизвик за нас и голем тест. Го поминавме успешно. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов првично предложи Богов да добие уште еден мандат, но тој ја повлече својата кандидатура. Како негова замена беше избрана Анита Ангеловска-Бежовска, таа беше задолжена за монетарната политика, истражувањата и статистиките. Ангеловска-Бежовска по прифаќање на функцијата изјави дека нема да ги измени монетарните политики. Пред мене стои предизвикот за продолжување со спроведување на успешна и независна монетарна политика во насока на остварување на законски гарантираните цели на Централната банка. А тоа се ценовната стабилност, за која што сметаме дека е најдобриот придонес, кој што може да го даде во општеството, и тоа преку стратегијата на одржување на стабилен девизен курс на денарот, понатаму одржување на банкарската стабилност, стабилноста на банкарскиот систем, а преку тоа директно давајќи придонес за целокупната финансиска стабилност во нашата економија. Ангеловска-Бежовска е пети гувернер и прва жена на оваа позиција. Таа доаѓа од канцеларијата на заменик гувернерот на НБРМ, а од 2004 до 2010 година беше главен економист во Народна банка. Таа доби ангажман во Меѓународниот монетарен фонд во Вашингтон и учествувала на неколку преговарачки мисии на ММФ за потпишување договор меѓу фондот и земите членки.